15! Добар ден. Ајде, шефе, повели. Ај, што да видам се, што е па да видиш, овој дефинитивно работи против интересите на нашата партија. Дефинитивно. Еве, шефе, ти пуштам да видиш, гледај. Овде, еве, сме тука, кога бевме на ручек, сеа скоро. Ајде да видам баш. Ти нарачуваш обична вода, сите нарачуваме обична вода, он нарачува кисела вода. Гледаш? Дај, некој друг аргумент имаш? Како не, гледај се овде. Истата кафана, после 20 минути, гледај овде. Ти нарачуваш ражнич, сите ние нарачуваме ражничи, он нарачува плескавица. Гледаш? Да, да, бе, избришите малце прашина овдека, како работите у вакви услови? Не, шеф, гледај се, гледај овде, гледај. Гледај, молим те, шеф, види. На седница, види оваа снимка, гледај. Ти шал крагња, сите ние шал крагња, он руска крагња. Го пратиш? Еве ти, сега да видиш покрупен кадар. Ти се чешлаш на десно. Сите ние се чешламе на десно, а он на лево. И тоа слушав дека почнал и нагоре да ја тера, се понаша као лидер. Види, гледај се, гледај, гледај, гледај вам. Ти обична кравата, сите ние обична кравата, он адвокатска кравата. Гледај на крај, шефе. Ти мочаш у ова веце, сите ние мочеме у ова веце, а он моча у тоа другото веце. И капак на све, го спушта капакот, седнува и моча седејќи. Види, ние сме демократска партија. Да се разбереме. И баш ка го имам снимено тонски, шефе. Само тонски го имам снимено у сон како спомиња други партии. Е, тоа ти кажам. Надвор од нашата коалиција? Надвор. Ни една од тие што ги спомна не е у наша коалиција. Види, ние сме демократска партија, бе. Ние не се работи. Уосталом, што има тебе, ти, ај, молим те, викни го. Викни го одма. Оди вамо, бе. Еве сум. А, кампања за локални избори, а? Ова што ќе ви го кажам, ние сме демократска партија, ова ти го зборам тебе и да ти да слушаш и да сите да кажете. На кој сите, бе, шефе? Не ме прекинувај ти сега на кој сите. Кажите таму по дома ова. Ние сме демократска партија. Демократија, си се почитуваме све. Меѓутоа, не се работи тука само за интересите на нашата партија и работиме во интерес на Република Македонија. Ние сме у коалиција со другите партии. Значи, Република Македонија ни е примарен интересот. Така да целата демократија што ние внатре развиваме, во дадени моменти може да не кореспондира со интересите на Република Македонија. Така. И гледате си, сите, да, ние може и да истолерираме вакви работи, меѓутоа, ова што се случува ги преминува сите мерки и ова е апсолутно против интересите на Република Македонија, а воедно и на нашата демократска партија, која што би можело да се на некој начин помине, меѓутоа, ова ги поминува више сите граници. Па ве молам, на што личи ова? Па ти барем знаеш што значи демократија? Демократија ти е кога секој има право да го каже тоа што лидерот го мисли. А ова на што личи? Ајде те молам, од утре да не доаѓаш на работа и више да си одиш од партијата, утре да му ја даеш книшката на портирот и да еден те не видам, ајде. Шефе, ако може, книшката барем да земам. Знаеш како сум испаднат на таа слика? Ајде, слушај, ако треба и парите ќе сменам, само книшката и сликата ми останат. Ајде, оди тамо ти и види, молим те, моли Бога да утре да Република Македонија да има. Шо бе, ќе останете само ви двајцата и секретарката у партија. Види го, место да каже фала, човек го направивме тука, па уште ќе прети. Шефе, абе, шо правиме сега, ќе ни фали човек у партија? Не се секирај, бе, нас ни требаат млади кадри, способни. Е, да шо имаме едно младо дете, знаеш како лепи плакати? Уште не може да ги извадат од прошли избори. Е, Стојан, нас имаме луѓе и иш да не се секираш. Дај пушти некој друг филм. Еве ти, гледај се ова. К15!